Днес имахме два поврзани настани и тоа прво во фоајето на Домот на културата имахме изложба на илустрирани афоризми на нашата ученичка Софија Ситноска, а подоцна во големата сала имавме значи промоција на палави афоризми чиња на 1 и 2 на Миле Ѓоргиевски на заедно со Софија Ситноска и на крајот се одржа промоција на книга на Миле Ѓоргиевски на Христина Деловска значи со наслов на иста адреса. Активностите продолжуваат веќе и утре. Имаме исто така во Домот на културата младински филмски фестивал Џифони кој што патува во Македонија. Имаме оваа огромна чест и утре во Домот на културата, значи еден младински филмски фестивал кој што ќе го представиме пред младата популација. Оваа прва промоција помина добро. Јас сум задоволна од книгата и се надевам дека и читателите ќе бидат задоволни. Ова е прва книга со каде што има спојна поезија и афоризми. Работена е после долгогодишната соработка со Миле Ѓоргиевски, афористичар. И сум задоволна како и поезијата и афоризмот добија една нова димензија преку ова книга. Пицу романса стана главна, едно главно упориште на културата за Источна Македонија. Еве тука веќе имавме промоција на Плавите афоризанчиња единица двојка четворка, па на во светот на Плавите афоризмичиња на кој илустратор беше ученичката од осмо одделение од Кирил и Методи Софија Ситноска. Јас се надевам дека ова соработка со Софија Ситноска ќе продолжи, ќе направиме уште многу книги и сликовници, зошто да не утре и на пример некоја книга и со афоризми за возрастни. И сега ова на вториот дел што беше од овај настан денеска, фактички тоа испаѓа трет дел, пошто првиот дел го посветивме на илустрациите, на изложбата, првата самостојна изложба на Софија Ситноска во незиниот роден град Македонска Каменица. Фактички ова е втора, првата беше во едукативниот центар на Винчини во Виница. На Софија Ситноска и посакувам уште многу вакви самостојни изложби, сликовници и она третиот дел, промоција на книгата на иста адреса со поетесата Христина Деловска. Ова е книга по многу работи специфична. Специфична е затоа што е книга на кој првпат се прави еден микс, природен микс меѓу поезијата и сатирата, каде што на едната страна од книгата одат афоризми, на другата страна поезија, а поезијата е влечена од афоризмите и афоризмите од поезијата. Се надевам дека овој наш експеримент ќе се допадне на читачката публика. Се надевам дека и некои други автори ќе се осмелат да направат ваков микс. И на крај крајва се надевам дека ќе имаме уште многу промоции во многу други градови, како на овие сликовници и книги за детски афоризми што ги работиме со Софија Ситноска, така и на оваа книга на иста адреса микс меѓу поезија и афоризми што ги работиме